Оддавање на службена тајна. Ова кривично дело било сторено кога снимката со Зоран Заев протекла во јавност, се сомнева обвинителството. Започна предистрага за видеото попознато како едно евро за црквата, едно за вицето. Било снимано како посебна истражна мерка во истрагата отворена во 2014-та за екс-градоначалникот на Струмица Зоран Заев, но некој јавно го објавил. Обвинителството вчера на разговор ги повика четворицата полициски службеници кои пред 5 години ја спровела посебната истражна мерка, тајно снимање во кабинетот на тогашниот градоначалник. Обвинителството за гонење на организиран криминал соопшти дека четворицата полицајци се повикани, дали исказ и им се одземени мобилните телефони, но најавува дека ќе повикува и уште сведоци на распит. И покри тоа што делови од видеото беа веќе објавени уште во мај 2015-та, сега предметот е отворен бидејќи во јануари годинава на интернет портали беше објавена целосната снимка од тајното снимање. Обвинителството смета дека е сторено дело од давање на службена тајна бидејќи посебните истражни мерки се заштитени како строго доверливи информации. Надлежниот обвинител ги повика лицата што во времето на спроведување на мерката биле одговорни за истата. Ги сослуша и им ги одзеде мобилните телефони. Донесена е наредба за вештачење на четирите одземени телефони, а воедно во наредниот период ќе бидат повикани и други лица во насока на расветлување како е дојдено до снимката да биде објавена во медиуми. Инаку снимката која во јануари беше постирана на интернет беше изведена како доказ без присуство на јавноста, но потоа обвинителството го префрли случајот од обвинение во обвинителен предлог и снимките не беа потребни како доказ во судскиот процес наречен подкуп. Судот на крај го ослободи Заев. Никогаш не беше откриено ниту истражувано кој ги објави измонтираните снимки.